Почитувани, кадрите на СДС и ДУИ во СМ снабдување со топлина, фатени во криминал тежок неколку милиони евра. СДС и ДУИ се однесуваа кон институциите како да се нивна приватна фирма. Тендер вреден 8 милиони евра завршил во фирма договорена од Бујар Дардишта, кадар на ДУИ, а именуван од СДС. Откако го договориле тендерот, потоа директорот, заедно со уште 32 лица, испрале 2 милиони евра, пари на граѓаните. Дека во СМ снабдување со топлина се правело што сакале СДС и ДУИ, ја потсетуваме јавноста дека во надзорниот одбор беше и ќерката на тогашниот претседател на собранието, Талат Џафери. СДС и ДУИ да не молчат, туку да одговорат каде завршиле овие испрани 2 милиони евра. Дали лица од тогашниот врв на СДС и ДУИ имаат вмешано прсти во случајот? Дали парите завршиле на Мала Речица или во Бихачка? И зошто и СДС и ДУИ молчат и не се оградуваат од случајот? Јавноста заслужува одговори, а јавното обвинителство да си ја врши работата независно и одговорно.